Сите се загрижени што се случува на гинекологија и зошто овие информации се кријат од јавност. ВМРО ДПМН предупредуваше дека СДС со брутална партизација на институциите и со поставувањето на некомпетентни партиски кадри, државата ја турка во хаос. ВМРО ДПМН предупредуваше дека именувањето на Викторија Јовановска за директор на гинекологија само поради тоа што била блиска другарка на сопругата на Зоран Заев, Зорица Заева, ќе има сериозни последици.